Четврток, 15 мај, кратки вести во 12 часот. Архимандритот Нектариј, игумен на манастирот Свети Наум Охридски, е меѓу кандидатите за нов митрополит на Дебарско-Кичевската епархија на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Покрај него се споменуваат и имињата на митрополитите Струмички Наум и Брегалнички Иларион и викарниот епископ Никола. Македонските иселеници од Австралија веќе испратија барање до Синодот на Македонската православна црква за администратор да им биде назначен струмичкиот владика Наум. Поглаварот на Македонската православна црква, архиепископот Охридски и Македонски, господин Стефан, кој сега е администратор на оваа епархија, вели дека следниот месец ќе се изврши изборот на новиот митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Нивото на водата во Охридското езеро бележи значителен раст, но недоволно за да го достигне просечното за овој период од годината. Според последните мерења на Управата за хидрометеоролошки работи, водостојот е на кота од 693,41 метар надморска височина, што е за 24 сантиметри под просекот за овој месец и 31 сантиметар над минимално дозволената кота. Од почетокот на месецов, водостојот е покачен за 3 сантиметри. На Охрид Прес со месеци наназад ја објавуваме рубриката „До кај сме“, каде секој ден пласираме по една фотографија од истата локација од процесот на претворање на Охридското островче во полуостров. Започнува изработката на студијата за валоризација на природните вредности на масивот Јабланица како прв и суштински чекор во процесот за прогласување за заштитено подрачје. Иницијативата е поднесена од општините Струга и Вевчани, месните заедници и невладиниот сектор. Планината Јабланица е природно богатство со исклучителна биолошка и геолошка вредност. Таа веќе е дел од националната Емералд мрежа на подрачја од особено значење за зачувување на природата и е идентификувана како потенцијално подрачје во иднина Натура 2000 мрежата. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди и услови за локален дожд кон крајот на денот. Дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 20 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.